Ново училиште ќе се гради во селото Иванковци. Информацијата деновиве ја потврди градоначалникот Чадиев. Ова, вели тој, било едно од главните барања на жителите на населеното место. Привршува изготвувањето на планската документација. Пова ќе се чека добивањето на дозвола за градба и градешните работи ќе отпочнат. Она што е беше најгорлив проблем на овие жители во ова населено место, се подготвуваме за отпочнување тендерска постапка за почеток на изградба на ново училиште. Тоа значи дека при крај ни е планската документација, документацијата е дадена у ИСИС на разгледување, по враќањето од документацијата од ИСИС објавуваме постапка, тендерска постапка за почеток на процес за јавно надавање за оноа што ни е побарано од нашите жители на ова населено место и зашто сме спремни да отпочнеме еден процес кој што ќе трае можеби и неколку месеци, можеби и година дена. 80 на деца и наставнички од кадар ќе добијат значително подобри услови за работа во објектот што е предвиден за изградба. Жителите ја поздравија одлуката на надлежните. Вело дека се задоволни што локалната власт го земала во предвид барањето за ново училиште. Па бројот на учениците е многу. Мислам дека околу 86 ученици се. Меѓутоа е добро што на постоечкото место ќе имаме такво ново училиште, да не биде тоа, нели, распаднато и, значи, да се одбележи каде што било училиштето, знаете дека ова е модуларно училиште, така да сме благодарни до Општина Велес и до градоначалникот што ќе ни удоволи да имаме и такво училиште. Училиштето во Иванковци изгоре во пожар пред повеќе од 4 години. Од тогаш учениците во ова населено место наставата ја следат во модуларно училиште кое се изгради за само неколку месеци по пожарот.